Прво, ја отвараш кешбек локатор апликацијата и во горното поле внесуваш град. Во полето барај, го пишуваш производот што ти треба и се појавуваат фирмите што го имаат тој производ. Секоја фирма може да ја видите во која населба се наоѓа и да одберете каде ви е најзгодно да пазарите. Може да се јавите за да прашате дополнителни информации за производот и кликате на копчето под мапата. Одведи ме таму. Второ, ако сакате да дознаете кои продавници во вашата населба даваат кешбек попуст, во полето барај впишете дадената населба, например Карпош. Ќе се појават сите продавници во оваа населба. Разгледајте и одберете. И трето, ако одите во друг град во Македонија, например, вие сте од Скопје, а сте на викенд во Охрид, доволно е во полето град да го одберете Охрид, да стиснете на копчето барај и ќе ги добиете сите трговци во Охрид кои даваат кешбек попуст. Едноставно, нели?